Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите гриз коцки. Во тенџере на оган налеваме половина литар млеко. Ја додаваме водата. Додаваме 200 грама шеќер. Го додаваме и гризот. Мешаме со лажица. Откако гризот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Гризот го ставаме во правоаголна тава. Во тенџере на оган налеваме 700 милилитри млеко. Додаваме 10 лажици шеќер. Во преостанатите 300 милилитри млеко, во мензурата го додаваме прашокот за пудинг. Мешаме со лажица. На крупната страна од рендето врз гризот во тавата рендаме 100 грама чоколада. Потоа, непрекинато мешајќи со лажицата во зовриеното млеко, во тенџерето го додаваме размешаниот пудинг. Откако пудингот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Во сач за матење ја ставаме слатката павлака. Матиме со миксер додека не ја добие потребната цврстина. Во длабок сач ставаме 150 грама маргарин, исечен на парчиња. Матиме со миксер додека не стане пенест. Го додаваме изладениот пудинг. Матиме со миксерот додека смесата не се соедини. Смесата ја додаваме во садот со изматената слатка павлака. Повторно матиме со миксерот додека филот не се соедини. Филот го нанесуваме во тавата. Во тенџере на оган ставаме 70 грама маргарин. Додаваме четири лажици млеко. Додаваме и две лажици масло за јадење. Потоа го додаваме шеќерот во прав. Преостанатите 150 грама чоколада ги кршиме на парчиња. Ги додаваме во тенџерето. Мешаме со лажица. Откако преливот ќе ја добие потребната густина, го нанесуваме во тавата. Тавата ја ставаме во фрижидер. Колачот го сечеме на коцки. Две гриз коцки ставаме на чинија за сервирање. Декорираме со сино-бели шеќерни цветови. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 30-ина минути.